дадовме едно објаснување дека 2012 април 29 ние објавивме декларација за самоопределување и мир на албанците во постојните граници внатре, а внатрешната граница ќе биде поставена со меѓународен договор и бараме македонските представници, меѓународните фактори да седнува со албанците под хитно. Тоа е само во корист на сите, а не во штета на никого. Ние ќе побараме од председателот на собранието, ќе побараме од премиерот, ова е вистина непобитна дека премиерот е прв граѓанин на Македонија. Иако председателот е прв, така, пишува меѓуто, тој е председател на партијата од која произлегува и председателот и спикерот на парламентот. Ние сме побарале, ја имам документ со кој сум барал да се сретнувам со господин Никола Гуревски. Ако тој ова не го прифати, ние ќе излеземе со уште едно барање да се организира уште еден референдум за територијалната поделба, натрешна, не надворешна. Надворешните граници ќе бидат тие кои биле, покрај друго ние ќе бараме и да се демилитаризира цела територија на Унијата на Илирида и Република Македонија, односно на Македонија и Република Илирида. Ќе бараме референдум од парламентот на Македонија. Ќе бараме парламентот да распише ургентно. Рокот за тоа ќе го кажеме накнадно, за многу кратко време. Албанците со векови овде живеели и ќе живеат. Ова не го бараме од никога да се осран, да бега од овде. Македонците нека седат на нивните места. Зашто нема ни еден човек кого ние би го овластиле да на било кој човек му каже еден збор. Ја ќе повторам, не знам преска дали реков, албанците не се конституиран народ. Албанските представници во парламентот и во владата го лажат албанскиот народ и ја лажат меѓународниот свет, меѓународните институции дека албанците се конституиран народ. Тоа не е вистина. Називот дел од албанскиот народ, дел од турскиот и што ти ја знам, тој е термин замена за терминот национално малцинство. Ова го изјавувале професори и стручни експерти по меѓународно, по уставно право, јас ќе го цитирам само професор доктор Јетон Шасивари. Исто така го цитирам и академикот Еса Ставилеци, академик Еса Ставилеци од Косово, кој има изјавено дека конфликтот од 2001 година, односно Охридскиот рамковен договор, ги унапреди човековите права и слободи на сите, но не на албанците. Охридскиот рамковен договор не го реши албанското прашање. И се уште не е решен.